За разлика од другите делови на Македонија, народната носија, претежно во подрачјето на Преспа, е речиси црна. Меѓу луѓето се кажува дека овде се носела бела носија, но таа била заменета по трагичниот настан со ослепувањето на Самојловите војници. Посебно карактеристична е кошулата, која се разликува дали е наменета за девојка, за мажена жена или постара жена. Ако на кошулата има 9 лози линии, станува збор за невести. Доколку беќарот види 7 линии, тогаш знае дека таа е девојка и може да ја запроси. Ако на кошулата пак има 5 линии, тогаш станува збор за возрасна жена. Носијата може да се види во приватниот музеј на народни носи на Јоне Ефтимовски од селото Подмочани.